Во април дознавме дека е ден на Општина Улцин, може би тогаш ние ќе ја посетиме Општината, а во меѓувреме ќе ги поминеме сите, да речам, акти кои што треба да поминат низ нашиот совет и да подпишеме меморандум за соработка. Оваа соработка подразбира соработка на повеќе, во повеќе сектори. Пред се соработка за туризам и ние имаме што да посетат луѓето од Црна Гора па и од Улцин и нашите луѓе имаат и одат веќе многу често се туристи во Улцин. Па, велико ми е задоволство и чаш што сам данас овде, што сам данас у посети гостивар. Задоволство ми е што сум денес овде во гостивар. Оваа средба е само продолжение на одличната соработка што ја имаме со Општина Гостивар. Ја идентификуваме Општина Гостивар како општина која има голем потенцијал и со која Црна Гора и Улцин може да соработуваат. Секако туризмот е една од стратешките гранки во Црна Гора. И првенствено соработката е во оваа област, но ќе се соработува и во културата, спортот, поврзување на младите. Црна Гора и Македонија се земји кои имаат европска перспектива и ваквите соработки се чекор токму во овој правец, да се делува заедно, да се користат ЕУ фондовите.